Во недела во селото Таринци со богата музичка програма ќе се одбележи празникот Света Тројца. На идентичен начин како и настанот во село Карбинци пред една недела, се очекува голема посетеност. Ова е трета година по ред како се одбележува празникот на селото на еден поинаков начин со културно-забавна програма. Тоа е за празникот Света Тројца, веќе во недела на 8 јуни во селото Таринци, а она што ќе следи е со започнување на оној вечерен концерт од 19:30 часот, со една музичка програма идентична како што тоа беше и пред недела дена во селото Карбинци. Започнува пред групата Диези во 19:30, потоа во 21 часот продолжува оној музички настап на Спасен Силјановски во делот на фолк музиката и крајот ќе биде како ѕвезда на вечерта Џенан Лончаревиќ со еден час и половина вечерен настап или концерт. Со ова сакаме да ги одбележиме достојно, пристојно на некој поинаков начин нашите празници, кои што традиционално ова е веќе трета година во Таринци и овие празници навистина во еден поинаков дух сакаме да ги представиме кон жителите, но и сите оние кои што ќе ни бидат гости или досега не биле присутни во нашата општина. Во оваа прилика Паунов упати јавна покана до сите граѓани во недела да бидат дел од настанот во село Таринци, да уживаат во подготвената програма и да ги одбележат празниците. На јавна покана упатувам до сите да дојдат во недела, да ги прославиме нашите празници и да си поминеме во едно поинакво светло. Со овој концерт или со овој празник го завршуваме оној музички дел во самата пролет-лето, која што ја насловивме и активност во овој ранг на културни манифестации. Покрај ова завршува и последниот турнир во мал фудбал веќе во понеделник, исто така во Таринци, и го заокружуваме ова празнично спортско културно издание за 2025 година на територија на општина Карбинци. Градоначалникот очекува голема посетеност, гости од регионот, но и од цела држава. Многу забава, музика и на соодветен начин одбележување на празникот.